Και δεν έμεινε μόνο εκεί. Κλίματα, κακό што сфатив, е едногласна перцепција, позиција и став на шефовите на земите членки на Европската унија, како што беше изразено од Европскиот совет, дека во текот на 2019 и веројатно во октомври ќе започне пристапниот процес, бидејќи соседот ја исполнува потребните критериуми и реформи. Знаете, отпочнувањето на пристапниот процес секако не значи членство. Има долг пат, многу реформи и многу поглавја да се отворат.